За 24 часа во Струмица уште една жртва во сообраќајна несреќа. 19-годишно момче од Турново утрово го загубил животот. Во 3 часот и 15 минути две момчиња кои биле во патничкото моторно возило Голф четворка и се движеле од Дабиле кон Петраленци, излетеле од коловозната лента на мостот кој ги поврзува двете населени места. Возачот е 19-годишниот А.Т. од селото Радово, кој од засега непознати причини излетал од патот, а автомобилот паднал во река Струмишница. Од силината на падот на лице место починал Ѓ.А. од Турново, кој бил на совозачкото седиште, а возачот се здобил со тешки телесни повреди. Река Струмишница останува немиот сведок за комната несреќа која што се случи рано утрово, а животот го загуби 19-годишникот од Турново. Полицијата засега не излегува со информации како дошло до излетување на младите момчиња од коловозот директно во реката. На местото на настанот за кратко време пристигнале увидна екипа на СВР Струмица и јавен обвинител заедно со итната медицинска помош, а од страна на лекарите било констатирано смрт за совозачот, а неговиот врсник бил итно пренесен на скопските клиники. Возилото било со големи оштетувања, при што морала да интервенира и противпожарната единица за вадење на телата на момчињата, како и на автомобилот.